Среќен роден ден Стаорецу, скандираа десетина илјади демонстранти во близина на резиденцијата на белорускиот председател Александр Лукашенко во Минск. Тие побараа негова оставка. Лукашенко денеска наполни 66 години, но се соочува со протести по победата на изборите на 9 август, за кои опозицијата вели дека се наместени. Лукашенко го негира ова и тврди дека демонстрантите добиваат помош од странство. Полициски возила ги блокираа везовите кон резиденцијата. Полицијата запри неколку илјади луѓе на авенијата за независност во белоруската престолнина, каде што се одржуваше протестот. Водени топови биле насочени кон демонстрантите, а полицијата приведе стотина учесници на неодобрениот антивладин протест во Минск. Инцидент имало пред зградата на КГБ во центарот на главниот град, каде што демонстранти се судрија со полицијата. Масовните протести во Белорусија почнаа на 9 август по председателските избори, на кои според резултатите победи актуелниот председател Лукашенко. Опозицијата тврди дека изборите се наместени и дека победила опозиционерката Светлана Тихановска.